10 најчисти градови во светот. Топ 10 најчисти градови во светот. Пристап до вода за пиење, квалитет на воздух или отстранување на отпад, овие 10 градови навистина блескаат кога станува збор за чистота. Под еден, Сингапур се смета за најчист град во светот. Пушењето е забрането во големи делови од градот, како и јадењето во метро или гуми за џвакање на јавни места. Тротоарите секојдневно ги чистат вработените, а натписите „Забрането плукање“ се популарни сувенири. Под два, Виена. Во едно ирско истражување биле испитани најчистите градови во Европа и Виена го зазела второто место. Авторите на студијата открија дека набљудувачите на отпадот, кои секогаш внимаваат на градот да остане чист, особено вреди да се споменат. Под три, Рига. Победничкиот град на студијата беше Рига. Не само центарот, туку и предградијата беа чисти. Најголемиот проблем на градот беше гумата за џвакање, залепена на подот, која е многу тешко да се отстрани. Следниот пат ве молиме, фрлете ја во ѓубре и градот ќе биде почист. Под четири, Калгари. Неколку рангирања му доделија на канадскиот град награда за чистота. Така, напорите за рециклирање и строгите регулативи за отпад во комбинација со високите казни даваат резултати. Под пет, Берн. Швајцарија важи за втора најчиста земја во светот и има строги прописи кога станува збор за чистота и хигиена. Градот Берн особено може да импресионира со својот одличен квалитет на вода и затоа може да се смета за најчист град во Швајцарија. Под шест, Осло. Ниту еден друг град нема толку многу електрични автомобили како главниот град на Норвешка. Норвешка сака да биде неутрална за ЦО2 до 2050 година и им нуди на своите граѓани стимулации за купување, а наплатата на автомобилите исто така е субвенционирана од државата. Под седум, Хонолулу. Хонолулу на Хаваи нуди одличен квалитет на воздух. Хонолулу беше признат и како најхигиенски град во светот за отстранување на отпад и квалитетот на водата за пиење. Под осум, рециклирањето на Аделаида е голема работа во овој австралиски град. Речиси 85% од создадениот отпад се рециклира. Овде нема да најдете големи смрдливи депонии за ѓубре, а големиот дел од зеленилото во градот обезбедува добар воздух. Под девет, Страсбург. Францускиот град мора да се бори со частичките како и секој друг, но сега смисли нешто. Иако квалитетот на воздухот веќе може да се опише како добар, оптимизираниот семафор треба да обезбеди квалитетот уште повеќе да се зголемува. И под 10, Фрајбург. Најчист град во Германија е Фрајбург. Овде квалитетот на воздухот е добар, изгледот е чист, а еколошката пријатност е исто така многу важна. Поголемиот дел од стариот внатрешен град е зона без автомобили.